Драстична промена на јавното мислење покажува најновата анкета на Тилма и МЦМС. За 3,4% поени СДСМ е во водство пред ВМРО ДПМН, прв пат по повеќе од една деценија. Уште поголем присвртот во рейтингот на лидерите. Расте популярноста на Зоран Заев, стрмоглаво паѓа рейтингот на Никола Груевски. Дали има промени во албанскиот политички блок? Дали гласачите ќе гласаат за кандидат од друга етничка заедница? Одговорите во нашето ново истражување на јавното мислење. Почуваме веднаш. Добро вечер во Топ Тема на ваша страна. Вечерва ги анализираме резултатите од најновата анкета на Тилма и МЦМС за поддршката на партиите и политичките лидери. Истражувањето беше спроведено од 4 до 11 септември на репрезентативен примерок од 1005 испитаници. Резултатите од анкетата ќе ги анализираат и коментираат. Главниот е одговорен уредник на Тилма, Атанас Кировски, и аналитичарите Сашо Кликовски и Алберт Муслиев. Добро вечер на сите. Добро вечер. Добро вечер. Како што и објавивме, анкетата покажува голем присвртот во рейтинзите, што веќе предизвика и реакции. Затоа веднаш на почеток комплетните резултати. Најпрво на прашањето: за која партија ќе гласате ако утре се одржат избори? Боби Христо. Многу рева околу ова анкета, особено околу партиските рейтинзи на се уште не објавени податоци. Оние околу партиските рейтинзи веќе ги навестивме во вестите. Меѓутоа, почнуваме токму со нив и тука веќе имаме големо придвижување. За која партија ќе гласате на следните избори е прашањето, а предност од 24,3% наспроти 20,9% има СДСМ во однос на ВМРО ДПМН. Кај останатите партии, ДУЈ со 8,9%, БЕСА 3,1%, Алијанса за албанците 2,7% и тука не можеме да ги занемариме сите овие бројки, ниту една партија 10,3% и повторно некоја така наречена сива зона од над 27% кои што не знаат или не сакале да кажат. Интересни во овој контекст е споредбата по етничка припадност, етничките крос табулации. Нивке ги поминеме само онака флеш. Кај македонците не цели 1% поен предност на ВМРО ДПМН пред СДСМ, 26,6% наспрема за ВМРО ДПМН, наспроти 25,8% за ВМРО ДПМН. Најголем дел од останатите партии се под нула, но ги ставивме за да има, за се има увид кој каде е според рейтингот. 12,9% ниту една партија и повторно специфични 14 и 18,6% не знам или не сакам да кажам. Кај албанците состојбата е следна. Во убедливо водство ДУИ 39,7%. Потоа имаме изедначеност меѓу СДСМ и БЕСА 15,1%. 11,1% е алијансата на албанците. СДСМ ја црпи поддршката од околу 6% од албанците. И сега имаме и едно интересно прашање кое што веројатно ќе даде посебен контекст на целата анализа, а тоа е за која партија гласавте на последните парламентарни избори. Резултатот е следен: 26,9% за ВМРО ДПМН, 24,8% за Социјалдемократскиот сојуз, 7,1% за ДУИ и ова се показателите за останатите партии.
Она што веројатно е специфично во целиот овој блок дека оваа слика не е комплетна доколку не подсетиме и на показателите од нашата претходна последна анкета во мај кога ги меревме партиските и рейтинзите на лидерите, но ајде, јас нема сепак да подсетувам на тие броеви, бидејќи на тие бројки, бидејќи тоа е дисциплина на Кировски и Клековски, па очекувам дека ќе имаат интересни показатели за овие придвижувања споредбено со она што го имавме како резултат и во последната анкета. Сања, повелете. Благодарам, Боби. Тоа беа сите резултати. Значи, најважниот резултат е водството на СДСМ пред ВМРО-ДПМН е прв пат после повеќе од една деценија. Кировски, на што се должи ова? Па, ние очекувавме дека можна е ова анкета да ни покаже водство на Социјалдемократскиот сојуз. Прво, заради контекстот на на прво предавањето на власта. Самото прво предавање на власта создава еден психолошки амбиент каде што ете таква е структурата на карактерот на населението. Некои од луѓето сакаат да се преклонуваат кон победникот, кон власта. Не би рекол дека е тоа некаква субмисивност, но очигледно дека постои еден таков психолошки тренд и кој што веднаш се манифестира на анкетата. Второ, и што е можеби поважно за да не разговараме за психологија, него за да разговараме повеќе за цифри кои што никогаш не лажат. Ние со М-Проспект и нашите партнери МЦМС веќе 12 месеци во континуитет правиме истражувања на јавното мислење и на секој 2 месеци ги проверуваме и рейтинзите на политичките партии. Од октомври минатата година до оваа анкета ние имаме перманентно паѓање на рейтингот на ВМРО-ДПМН и пораст на СДСМ. Ако се сеќавате, нашата прва анкета покажуваше 3,8% водство на ВМРО-ДПМН во однос на СДСМ. Потоа таа разлика во ноември падна на 2,1. На изборите беше уште помалку изразена. За некаде веќе по настаните на 27 април крвавите инциденти во собранието да се изедначат, речиси, и партиските рейтинзи и рейтинзите на политичките лидери, а веќе 100 дена по формирање на владата, да имаме една јасна изразена предност на Социјалдемократскиот сојуз, која што еве да не рипам, меѓутоа е уште поизразена кога ќе се погледнат рейтинзите на лидерите на политичките партии. Значи имаме еден континуитет на пат на рейтингот на ВМРО-ДПМН и раст на рейтингот на СДСМ. Веројатно станува збор и за едно генерално несогласување на граѓаните со политиката на ВМРО-ДПМН во изминатите 12 месеци. Мој личен впечаток е дека во таа партија во овој период се направени многу повеќе грешки во изминатите 12 месеци отколку претходните 10 години заедно, кои што резултираа и со драматично влошување на односите со меѓународната заедница, кои што донесоа, посебно на 27 април, еден имидж на партија која што не се либи да примени дури и насилни средства само за да ги оствари политичките цели. Ова што се случува во парламентот, 10 пратенечки групи, бесконечни обструкции, сето тоа очигледно влијае за пат на рейтингот на ВМРО-ДПМН. И јас не би сакал да бидам нивни советник, но очигледно дека мора таму да се промени некаков концепт и стратегија, бидејќи оваа политика што ја водат не носи резултати, или и натаму ќе придонесуваат партијата да иде во слободен пат и да ни се случи опасност да немаме опозиција ако продолжат овие трендови. Кликовски, овој резултат уште вечерва, значи пред малку за прв пат и официјално ги објавивме сите резултати добиени за рейтингот на сите политички партии. Внесе една вознемиреност во ВМРО-ДПМН, тие реагира, дури ве спомна и вас лично, се повикуваат на некаква анкета направена во јули, каде покажувале резултати кои покажуваат водство на
ВМРО-ДПМНЕ, направена од вас. Зашто се работи? Па, мислам дека постои редовно обиди да анкетите, рейтинзите кои се објавуваат наназад повеќе години бидат пречекани со контрамерки, условно да кажам, од страната која не чувствува дека рейтингот одговара на сликата што сака да ја проектираат. Иако ја ќе дадам многу аргументи зашто ова е одличен рейтинг за ВМРО-ДПМНЕ, и тука нема да се согласиме дека ова е катастрофален пат, драматичен пат, извинувам. Значи, мислам дека во минатото, дали ЕСДСМ, дали ВМРО, ми се чини дека и во декември имаше слична активност за преклопување на резултатите што беа објавени тука со некои други резултати. Сите резултати се јавни, сите се објавени, секој може да ги спореди и мислам дека се краткорочни тие активности, бидејќи на крај е важно да се анализира што излегуваат овие резултати, а не да се прекопат со некакви други сообщения. Мене ми е жал, и тоа го напишав во минатојот мој коментар во Нова Македонија, дека во пропозицијските медиуми не се создава доволно просто за малку поинакви мислења од мейнстрим мислењата што ги пасира партијата. Се надевам дека овие резултати ќе бидат повод за една поголема дискусија внатре во ВМРО-ДПМНЕ. Пред да му дадете збор на Алберт, ако не ми замери господина да, Кусли, бидеќи повика само... дека не се согласувате. Не за тоа, ќе тоа е природно да не се согласуваме за многу работи, е добро за демократијата, меѓутоа би сакал да кажам дека она што вели Клековски, тоа се краткорочни мерки, не му е јасно зошто сериозно не ги анализираат и така натаму. Од аспект на политичките партии тоа треба да знаат граѓаните, кога се објавуваат анкети, повторно ќе се навратам на психологијата на победникот. Овие резултати веројатно ќе бидат повод за анализа по изборите и изборните резултати. Меѓутоа, во моментот додека трае изборна кампања или пред да се влезе во изборна кампања, партиите настојуваат да направат една первертирана слика, наместо анкетите да бидат показател за расположението на граѓаните, тие сакаат анкетите да ги користат како алатка за инструментализација, односно да влијаат врз јавното мислење. Значи, анкетите, кога би покажале големо водство, да речеме, на некоја политичка структура, мисла дека тоа би било буст добар за нивните гласачи и за неопределените и така натаму. И на тој начин се трудат анкетите, наместо да бидат барометар и репер на пулсот на граѓаните, тоа да го искористат за со тоа да влијаат врз расположението на гласачите. Да, Алберт, како вие го коментирате овој пат? Кликовски вели не е драматичен, не се согласува, но сепак е пад по рейтингот на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е сериозен пад, но ја би кажал дека не е очекувано сериозен пад. И мислам дека некои околности, дури и на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, помогна да тој пад и баци и го ублажи. Прво, целиот овој период од 100 дена, иако го погоди периодот на политичка пасивност, летните одмори, а ВМРО се трудеше со разноразни теми, може за тоа и да збориме и покасно, како што е мигрантската и така натаму, да одржи тензија за да може својата хомогеност да ја задржи и тој пат да не продолжи. Ја очекував пат, искрено очекував да биде поголем, ќе видиме овие бројки на овие, не сакам да кажам, не знам во која групација и ќе се престроат. Вие знаете дека изминатите циклуси имавме и поголеми бројки во не знам и нечем да кажам, тоа беше рефлексија на стравот, и ако дел од централната администрација се ослободила од стравот, ми имаме огромна локална администрација која е подложна на волјата на локалните. Да, дефинитивно е намален тој број од 19 на 15, веќе тука гледаме дека има намалување. И тие бројки негде се престроиле. Значи имаме ново приклонети бројки кај владеачката, имаме бројки кои се преселиле од таа категорија, но верувам дека чинот на ослободување од стравот ќе биде
повидлив после изборите, мислам за време на изборниот циклус, а и после изборите, затоа што тие алатки кои стоеа на располагање на претходната владеачка гарнитура веќе ги нема. Така да тие механизми како ослабуваат, мислам дека овие бројки и понатаму ќе се менуваат. Не верувам ја дека ова е последниот стадиум на разликите. Верувам дека се додека во опозицијската ВМРО да помане не се случат сериозни внатрешни промени. Мислам дека ова уште повеќе ќе еруптирам, ја тоа го гледаме и по индивидуални инциденти на карања, тепачки и така натаму и така натаму, што за нас беше незамисливо да му се случува тоа на ВМРО да помане. Внатре во партијата, пред, да. Пред 3-4 години, значи беше апсолутно дисциплинирана партија. Така да мислам дека овој тренд имаше предности некој периодот. Второ, голем ангажман да се држат некои прашања врз кои ќе може сите да се спојат. Ми гледаме дека има иницијативи за референдум. Сите тие активности, иако ми сите знаеме дека тоа е абсурдно прашање, знаете, ми сме единствена држава во Европа која прави голема галама околу мигрантите, ги нема. Да, денеска добивме потврда и од Европската комисија. Ама замислете да имавме мигранти, што прашање ќе беше тоа. Не, веќе. Кај нас тоа прашање како да е затворено, ама, тоа нема. Очигледно е политичко прашање. Тоа е дел од еден серија на активности чија причина беше да се одржи монолитноста и колку толку да може да се задржи падот на бројките, и верувам дека ова ќе бидеме уште поизненадени на после следната анкета која ќе биде после локалните. Сметате дека оваа проекција абсолютно би продолжила кликовски? Да. Па мислам дека веме малку несогласување да внесиме во дебатата. Прво, веќе има 100 дена влада. Значи промените на синџиот на властта, на хиерархијата стигнато до второ трето ниво, директорот на болница во Прилеп е веќе од СДСМ и така натаму, така да не збориме огромен број на луѓе кои се во администрација под ВМРО, ДПМНЕ, локална самоуправа. Има исто толку голем број на административци, сега што се управувани од кадри на СДСМ. Да не забориме здравството, е еден од битните сегменти кои е управуван од новата власта и директорите се сегде сменети веќе. Значи, на симпатизерите на ВМРО, ДПМНЕ им е веќе јасно дека СДСМ на власта. Ако во пред 3 месеци не им беше јасно дека е СДСМ на власт, сега им е јасно дека е СДСМ на власт. Така што мислам да оние што беа колебливи или клиенталистички ориентирани, веќе се префрлени на страната, на другата страна. Тоа го видовме, например, во именувањето на директори во здравство, каде што имаше истакнати ВМРОвски кадри кои станаа директори со новата... И нагло стана професионалци. Со новата власт. Оно што сакам да го кажам, е дека ако споредиме како рекле луѓето дека гласале на изборите и како сега се заснувале, всушност нема голем раз на СДСМ, колку што има намалување на ВМРО-ДПМНЕ, и тоа е мислам во делот на оние што биле клиентелистички ориентирани, сватиле дека дошло до промена на власт и прешле на другата страна. Меѓутоа, тоа од друга страна го поставува ВМРО на високи 21% на општата популација и 1% поен повеќе од СДСМ меѓу етничките македонци. Се уште, значи, ВМРО-ДПМНЕ има водство меѓу етничките македонци после 100 дена опозиција. Тврденијата дека сите оние мобилизации што ВМРО-ДПМНЕ ги вршеше, беа под закана, беа за сендвич, беа за исплатени субвенции, пошто се субвенциите на КДУК ги испаќа, веќе не ги испаќа ВМРО-ДПМНЕ, ги испаќа СДСМ. Не се точни. Значи, субвенциите ги испаќа СДСМ, полицијата не е на ВМРО-ДПМНЕ, веќе нема зашто да се плаша луѓето, меѓутоа повторно 21% граѓани се изјаснили за ВМРО-ДПМНЕ. И за мене тоа е сериозна опозицијска партија. После 100 дена опозиција. Посебно ако ги погледниме резултатите меѓу етничките македонци, каде што веројатно начинот на кој се одвива овие 100 дена се уште не дозволува да настане пресуд. Дозволете ми, веќе кога споменувате потврда на прашањето за кого
гласале на минатите пак избори по етничка подоба, тука пак имаме дури 33,8% се изјаснили македонци за ВМРО, ДБМНС, така да тука... Насроти 26, тоа значи дека и имаме стално 7-8% на злико корист на ВМРО, сега еден. Еме ги етничките македонци, каде што се уште ВМРО, ДБМН има после 100 дена опозиција. Каде што полицијата е на СДСМ, каде што здравството е на СДСМ, каде што се субвенциите на СДСМ. Значи клиентелизмот и стават се се на другата страна. Не се нова, така обед. Ја морам да додам нешто тука. Факторот време не го ставаш Сашо во целиот. 100 дена што е малку? Не, 100 дена. Прво директорите се сменети пред 3 недели, 4. Значи тој поголемиот број. Возрасто се смени пред месец. Не. Возрасто се сменети поголемиот број, можеби нема ни месец дена. Второ, најголемата категорија не се само здравство, туку се е образование. Основното образование, најмасовното е се уште под локалната власт. Тоа е една работа. Втора, верувам ја дека или имало или немало, и тоа не мора тука да го дефинирам ја кого мобилизирал под притисок, сендвич и така натаму, но не дека ми е смимале некои масовни организирања од страна на опозицијската. Така да овие елементи треба се земат пообјективно. Не верувам ја дека капацитетот за масовно организирање пред локалните избори е присатен. Све овде ќе зависи и дури тоа е една и од причините која им дава на некои така материјал за да створат атмосфера, ми е тоа го гледаме и предвреме пред започнувањето на кампањата, дека ова е преодна категорија, дека локалните избори сега ќе ги смачкаме и одиме на парламентарни. Сите тие се методологии кои според мен легитимно политички се користат, но тоа не значи дека ми е треба како такви да ги прифатиме. Ја мислам дека тој тренд реално ќе продолжи. Кои се темите на кои се повикуваат опозицијските партии? Партизација на државата, слаб економски раст. Значи, не се тие прашања од 100-дневно владење. Тие се прашања или на пола владење, или пред крај на мандат. Него, велам, тоа е посебна стратегија која прилично добро се користи, тоа треба да се каже, но не значи дека овој процес е допрен. Според мене, тој истиот реално ќе продолжи. Реално ќе продолжи се додека ми гледаме има иницијативи за реформи во опозицијската. Сето тоа се детали кои според мене во еден момент, ако некоја поголема група во таа партија и мисли добро, дека тој процес треба да допре, може би не треба ни да чека до следните анкети, дека треба да се направи сериозни реформи, затоа што и овие бројкиве што покажуваат на подршката на граѓаните албанци за СДСМ не е нешто охрабрувачко за ВМРО-ДПМНЕ. Секое зголемување на тој процент покажува на намален иден коалицијски капацитет на таа партија. Значи, било кој ќе прави стратегија у ДПМНЕ и ќе планира да дојде на власт, треба да смета на тоа дека ако овој тренд продолжи, тие ќе немаат капацитет да формираат и влада. Влада по наши норми државни, македонски овде. Не само влада на 61, туку влада која ќе ги представува сите заедници. Затоа ти велам, за забележување таа тенденција да се одржи монолитноста, тензијата, за да може таа хомогеност во членството да се одржи, но од друга страна, и покрај сите тие напори, се чувствува пат. Тој пат, обично кај политичките партии, не прекинува ако не направите нешто драстично. Ние тога го имавме и кај Дуи, се додека не направи нешто драстично, тој пат не прекина. Кога направи нешто драстично, нели, се откаже од претходниот коалицијски партнер и влезе во владата на СДСМ, тој пат се допре и гледаме дека трети анкети покажуваат дека рейтингот е веќе стабилизиран. Тоа сакам да кажам. Тоа нешто не сме го виделе. Кога ќе го видиме, може би тоа ќе биде иницијатор на тоа стабилизирање на гласачката. Јас би сакал само една секунда да кажам дека долго време јас се занимавам со рейтинзи, не само со рейтинзи на политички партии, туку со рейтинзи и на, бидејќи таква природата на нашата работа, со рейтинзи на гледаност на телевизија и така натаму. Секогаш луѓето очекува дека ако трне некаков тренд за кој што се шири некаква фама во јавноста, дека тој за многу кусо време се пресликува и во рейтинзите. Време треба. Време треба за да се пресликаат работите во рейтинзите. Според мене, јас на пример тука со Сашо нема да се согласам дека станува збор за
за добри резултати за ВМРО ДПМН, според мене, падот на ВМРО на 20,9%, 2014 имаат 42, имаат четворка напред, па падна на тројка напред, па беше 29, па 26, па 25, па 24, сега 24,5 беше, сега е 20,9. Колку треба да падне? Да дојдеме на 5, мислам, 20,9 наспроти 24,3 е сериозен индикатор дека работите не одат таму како што треба. Јас мислам дека една од причините, сега ако ми дозволите да влезам и у такви микроанализи, е и Нино Тодоров. Според мене Нино Тодоров заврши многу голема работа во ВМРО ДПМН, бидејќи во еден период од година и пол, не 100 дена, од година и пол, кога имаше перманентни атаци, бомби, демонстрации, шарена револуција, едно друго, успеа да задржи монолитност и од 480.000 гласа 2014 субстратот на ВМРО ДПМН да падне за само 25.000 гласа, да бидат 455.000 гласа. Сега Нино Тодоров го нема во таа партија и не знам дали оно што ќе го замени Нино Тодоров, како замена од Ненадеж. Кај Нино Тодоров имаше и лични мотиви. Она што се случи беше стварно несрекно за македонската политичка сцена. Еден револтиран граѓанин, дедото на Тамара, се обиде да изврши атентат врз Никола Тодоров на денот на примопредавање на власта, ако се сеќавате, а верувам дека ги следите настаните. И, но мислам дека отсутството на Никола Тодоров таму се чувствува. Ако смеам да забележам да, така нешто. Да се ставам во контекст. Ово што го кажав е повеќе во смисла дека изјавата твојата нас дека нема да имаме сериозна опозиција. Значи, ние треба да дојдеме... Не, ако продолжат овие трендови, тогаш ќе биде загрижувачки. Ситуација дека овие се партиите. ВМРО ДПМН и СДС. Тука немаме дилема. Но дали изборите ќе бидат референдум за некаков, за самата партија? Дали тие ќе бидат после овие избори ВМРО ДПМН? Ајде ги видиме, Сања, може подобро да ги видиме ретинзите на лидерите, па после ќе разговараме. Така има такви прашања. Меѓутоа, да се наветам, ово беше повеќе инспирано од една потреба на граѓани заемна почит меѓу овие партнери. Имаше еден твој пост, Атанас, дека ВМРО се обраќа до СДСМ без М, како СДСМ. И јас, како некој што сака да ме викат како што се викам, и како некој што сака да бидам викан од Грција како што се викам, сметам дека треба да ги викам другите така како што сака да бидат викани. Ако од една етничка зеница сака да биде да викани роми, ја ќе го почитам тоа, ќе викам роми. Ако СДСМ сака да биде викан СДСМ, нормално дека го прифатам тоа, не сум ја кум да ги прекрстувам. Меѓутоа, друга страна, те многу години СДСМ воспостави пракса да го вика ВМРО ДПМН, ДПМН. Без ВМРО. Значи, ние имаме двете страни вграден толкова ниво на поризација, да неке ни да се прифатат, ни како се викаат. А анкетите ќе пагат. Едниот ќе има 25, другиот 20, па ќе се сврти, па ќе падне, па ќе стане, што треба да се навикнеме, нели? Зборам за една историска перспектива. Треба да се навикнеме дека горе-доле тие се партнерите и да почнеме да се обраќаме со малку повеќе почит. Сега ми се чини дека ние веќе со повеќе почит се обраќаме меѓуетнички. Па бар тоа сме го научили. Политички коректни сме веќе тоа, отколку што е комуникацијата помеѓу двете главни партии. Да. Само апропо тоа. Значи, нема да има брзо пропагање на ВМРО ДПМН, нема да има распад на ВМРО ДПМН. Отприлика тој треба да видиме што понатаму со тоа. Не, распад. Јас никогаш не сум помислил дека во Македонија нема да има политичка десница. Јас дури мислам дека ако зборуваме конкретно за чисто партиски членови, јас сум убеден дека ВМРО ДПМН како субстрат има поголема маса на верни приврзаници од СДСМ. И дисциплинирани. Јас мислам дека масата на луѓе кои што се верни партиски војници, така да ги наречам, значи не го кажувам ова во пежоративна смисла партиски војници, него за да бидам разбран од граѓаните, е некаде меѓу 220 и 250 илјади, а дека
Тој дел кај ВМРО-ДПМНЕ изнесува 300 до 350 000 гласа. Има ВМРО-ДПМНЕ секогаш една предност од старт на верно партиско членство. Проблемот е како комуницираат со неопределените граѓани кои што се свингери на едни избори гласаат за ВМРО-ДПМНЕ, на други за СДСМ, за трети за некоја трета опција можеби, па потоа повторно се враќаат. Значи јас не мислам дека ВМРО-ДПМНЕ нема да постои на политичката сцена во Македонија. Напротив, дури и кога основачот Љупчо Георгиевски и после војната се повлече од раководството на таа партија, за 3-4 години повторно таа партија презеде власта. Јас не мислам дека долгорочно е загрозено ВМРО-ДПМНЕ, но реков дека веројатно треба нешто концепцијски и методолошки и стратешки партијата да промени, ако сака да направи реверс на овие трендови на паѓање надолу, за да трнат и нагоре. И тука веројатно едно од клучните прашања, за да не поминеме туку така, е количичка капацитет на ВМРО-ДПМНЕ, дали со ДУИ, дали со БЕСА, дали со некоја... Со Алијансата, не знаеме, може Алијансата еден денкет. Дали со некоја трета партија, добро. Бидејќи, тоа беше презентирано синоќа, еден дел од пресветот, Сауто Мортале во расположението во задоволство со новата влада е меѓу етничките албанци. Јас ги споредам резултатите од 2011-та. Две третини од етничките албанци после 100 дена влада биле незадоволни од таа влада. Тоа беше влада на ВМРО-ДПМНЕ. Да, констатиравме по големо задоволство кај албанците. На две третини, мислам, 70% се задоволни. Значи, било која албанска политичка партија ќе има голем проблем да објасни коалиција без да се потроши во таа коалиција целосно со ВМРО-ДПМНЕ. И тоа век не е предизвик само на некои дни парламентарни избори, тоа ќе биде предизвик веќе на 15 октомври, бидејќи во неколку клучни градови, вклучувајќи во Скопје, каде што има околу 20% етнички албанци, ќе биде важно како тие ќе гласат. Морам тука да кажам дека пред малку ДУИ објави практично и договор со СДСМ и тоа ќе влијае веројатно и на резултатите во градот Скопје. Тие нема да си конкурираат. Имаме и една коалиција меѓу албанските партии за етнички со советнички листи во Гази Баба, Ухрит и Битола. Рамис Мерко ќе биде кандидат во Струга. Да само мислам дека нема нема. Така да сите кај локалните... Зијадин села е на Алијансата во Струга. Кај локалните избори веќе имаме некои и поинакви комбинатори. Меѓутоа, висок е процентот сепак на албанците кои се изјасниле кај етничката крстабулација дека би гласале повторно за СДСМ, да само и тој процент е... Значи, сега тука ке... Предизикот, ние видовме дека оваа формула на стабилното гласачко тело на СДСМ плюс малку албанци ја промени изборната математика во Македонија и мислам дека овие рейтинзи тука како што се во моментот, главниот предизик ќе биде што ВМРО треба да направи во зголемување на својот капацитет да привлече немакедонски етнички гласови. Дали се тоа албанци, дали се турци, да привлече што повеќе. И сега тука се нели радикални тези, пошто ќе збориме малку и за локалните избори, дали во ВМРО-ДПМНЕ има капацитет да влезат во коалиција со БЕСА? Или со Алијанса? Албанските политички партии ги загатнавме, меѓутоа не ги коментиравме. Пред да дојдам до дело со албанските политички партии, морам да кажам на тоа. Вие рековте дека ВМРО-ДПМНЕ нема да пропадне или да идејас нема. Никој во тоа не... Некаква десница секогаш има на македонската политичка сцена. Види, ние бевме сведоци на една ослабната опозиција која е овозможена една политичка партија да биде на власт 10-11 години. Знаете. И сега тука се поставува прашањето. Колку тие сили во натро во ВМРО-ДПМНЕ ќе реагираат на време за тој период на смена на власт да не се одолжи, затоа што тоа и може да се случи. Кај албанските политички партии е друга тенденција. Таму ги снемува, па се појавуваат нови, и тоа е веќе од 90-та година. Најголемата албанска политичка партија ја нема сега реално. За ПДП, ако би се... нема на две партии, бе, двете ги нема. Едната се стопи во ДПА, другата ја снема сега од политичката сцена. Така да, а трендот на
Остануваме во опозиција. Мухамед Халили нема да се согласи дека ја снемало, ама... А ја така прочитав негде дека се повлека. Не знам, нема врска. Ја нема во парламентарниот живот, ете, да бидам попрецизен. А, така да, овој тренд не е присатен кај македонските политички партии да ги снемува бар една од двете големи. Но, внатрешните турбуленции, незадоволството, неодговорното однесување може да генерираат подолго останување во опозиција, што дефинитивно ќе влијае. Знаете, таму имате луѓе кои се професионално и поврзани со политичките партии. Ако тие видат дека нема перспектива тука нешто да се смени во смисла на внатрешно организирање, во смисла на подигање на коалицијскиот капацитет, во смисла на кадровски промени, тие може да ја побараат својата иднина, нели, во друга политичка партија. Впрочем, ние тоа го имавме во минатите 10 години. Ние имавме кадри кои дури од СДСМ, па или од другите трети опции, преминуваа во владачката да помене. Значи, имаме различни категории на граѓани, не можеме сите да ги ставиме во еден куп која е причината. Така да, сериозно мислам дека локалните избори ќе бидат каписла за некои подрастични промени во опозицијската воведено да помене и дека нема да може оваа монолитност да се чува после локалните избори. Значи, локалните избори се и цел, ама и алатка, целиот тој процес да се одвива. Што се однесува до албанските политички партии, реално би имале проблем сега да влезе во некои јавни соработки со ДПМН. Такви соработки имало, од 90-та година имало. Би кај нас, не знам зошто не чуди ако тоа евентуално се случи пред избори. Значи, ние сме имале абсолютни соработки за претседателски избори, сме имале многу соработка за локалните избори, сме имале прилично соработка во мнозинскиот модел на парламентарни избори. Сето тоа било присатно, но некако политичарите изнаоѓаат вокабулар тоа да го држат под тепих, а во меѓувреме тие соработки да ги одвиваат. Но во моментот е реално, мислам дека би бил сериозен предизвик за ВМРО да помене да изнајде партнер од другата страна и тоа да може да го материализира за локалните избори. Ако тоа успее, тогаш ќе стварно добро организира. Да, албанските партии мораме реклами. Обе, све е возможно во македонската политика. Сега ова вест дека СДСМ ќе го подржи Јамис Мелко во Струга е доказ за тоа. Па на минатите избори СДСМ имаше коалиција со ВМРО ДПМН во Струга, тоа во тој истиот што јавно признаа дека сгрешиле, мислам. Ама значи све е возможно. Се е возможно меѓу првиот и вториот круг исто така. Не треба да правиме, не правиме мистификации тука. Не, нит па треба да правиме паралела. Политиката е прагма. Политиката не е емоција. И тука нема потреба да правиме мистификации. За мене тоа нема никаква. Сакам само да додам нешто на тоа дека е прагма и дека види, во оваа фаза се вклучени емоции, тие резултати не се случајно таму. Ти имаш апсолутни дискрепанси во мислењето на албанските гласачи, во однос на двете опции. Значи, тие се присатни. Не е тоа проблематично дека тие нема да изнајдат модус. Ја верувам дека и модусот го изнашле. Ја верувам дека има и соработка. Но во моментот која таа соработка би станала јавна, во моментот зборувам да, за однос на ДПМН, бар ми ја гледаме што случува и по социјалните мрежи. Тоа сериозно би и наштетило на таа политичка партија која тоа би го сторило. А не дека не постоело инако, тоа. Инако, на пример, јас лично, иако немам докази, сум убеден дека во Чаир, ВМРО ДПМН ќе направи се што може кандидатот на ДУИ да загуби и ќе има некаква коалиција со БЕСА под маса. Еве, ќе видиш. Тука мораме да направиме куса пауза ако за реклами и се вратиме на дебатата. Гледате Топ Тема на ваша страна, ја презентираме најновата анкета на Телма и МЦМС. Во неја го измеривме и рейтингот на политичките лидери. Еве како одговорија испитаниците на прашањето во кој политичар имате најголема доверба, презентира Боби Христов. Рейтингот на партиските лидери е несомнено најинтересното прашање по рейтингот на партиите и овој пат имаме на вистина голема пресврт во кој политичар имате најголема доверба. Зоран Заев 26,2%,
наспроти Груевски со 19,7% или разлика некаде од 6,5% поени. Ова се чини е за прв пат водство на водовербата кај гласачите на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Потоа следуваат Али Ахмети од Дуи Зијадин Села и Билал Касами. Не занемарливи и веројатно ќе бидат анализирани се и овие 14,4%, ниту еден и оние 9,2 кои што сметаат дека доверба заслужува некој друг политичар. Интересни се показателите во однос на етничката кростабулација. Кај македонците повторно имаме ситуација на за прв пат водство на лидерот на СДСМ и премиер Зоран Заев на пред Никола Груевски 30,8, 25 Никола Груевски. Повторно се јавува таа некоја разлика од околу нецели 6% поени. Да видиме каква е ситуацијата кај меѓу албанците. Неприкосновен лидерот на Дуј Али Ахмети со 27,1%. 15,1% е довербата во Зијадин Села. Билјал Касами со 10,6%. Мендух Тачи веќе паѓа под границата на статистичка грешка, но не е занемарлив и веројатно ќе биде предмет на анализа овој податок околу 25,1% кои што се изјасниле за некој друг. Значи, тоа е тој дел од оваа анкета, специфични, нови податоци за прв пат и тие не можат да се анализираат овие движења без да подсетиме и на она што се случуваше во нашата предходна анкета, но еве, за да не, обременувам оваа презентација со бројки, тоа го оставам во понатамошниот дел од дебатот. Сања, повелете. Да, Буби, тоа беше рейтингот на партиските лидери и тука имаме веројатно и уште поголем пресврт во јавното мислење, водство на Зоран Заев пред Никола Груевски, кој беше неприкосновен, речиси 11 години. Зошто? Па, она што предходно го зборував за трендови, можда е уште поизразено кај лидерите на политичките партии. Тука веќе станува збор за сериозна разлика од 6,5%, тоа е практички една четвртина повисок рейтинг. Меѓутоа, само по себе, можда и не е толку драматично, но ако земеме во предвид контекстот на политичките, случувања во Македонија, па ние пред две години, јас не се сеќавам да си имале анкета каде што Никола Груевски не бил над 35% со доверба. Значи, и она што е исклучително за мене важно и може би најинтересниот детаљ од целото истражување е што за прв пат рейтингот на Никола Груевски е понизок од рейтингот на ВМРО-ДПМН. Секогаш рейтингот на Никола Груевски бил многу повисок од рейтингот на ВМРО-ДПМН и он го влечел ВМРО. Сега имаме партијата има повисок рейтинг од лидерот Никола Груевски. Кај СДСМ сега го имаме пообратниот тренд. Значи дека таму веќе се створи лидер. Ние имавме проценти каде што СДСМ имаше 17, 18, 20%, а Зоран Заев имаше едноцифрена подршка како лидер. Сега веќе рейтингот на Зоран Заев е повисок од рейтингот на СДСМ. Јас минатиот пат кога правевме анализа, велев дека не очекувам пред локалните избори да има некакви тектонски пореметувања во ВМРО-ДПМН во смисла да бараат одговорност од лидерот на партијата и евентуално да се бира нов лидер или така нешто. Заради тоа што реков дека не е тоа пракса во светот, се додека не загубите избори, не може да ви бараат оставка. Меѓутоа, ако ги загуби Никола Груевски локалните избори сериозно, за што имаме индиции, ако загуби голем дел од општините што ги контролираше, ако на советничките листи се случи една голема дискрепанца, повеќе гласови од да има СДСМ од ВМРО-ДПМН и конечно и по третиот репер во вкупниот број на освоени општини, тогаш можеби ќе се соочи и со внатрепартиски превирања партијата и навистина тогаш ќе биде интересно да се гледа тие процеси. Меѓутоа, ако започна такви процеси, а нашето искуство што кажува дека партиската структура главно
се води од мирисот на власта. Кога се случуваа ломовите во ВМРО-ДПМН и битката меѓу тогашниот млад Никола Груевски и неприкосновениот основач Љупчо Георгиевски, повеќето се приклонија кон Никола Груевски заради тоа што беа свесни дека со Никола Груевски во некоја догледна иднина ќе дојде ВМРО-ДПМН повторно на власт и дека тој е прифатлив за меѓународниот фактор, за разлика од Љупчо Георгиевски, кој што 2001 година, кога се случуваа воените конфликти, ги загуби нервите, почна со многу тешки квалификации, изјави кон странците, кон НАТО, кон Соединетите Американски држави, кон другите стратешки партнери. И сега имаме една ситуација каде што господинот Груевски драматично ги влоши односите и со Германија, и со Соединетите Американски држави, и со целата меѓународна заедница, и тоа ќе му биде многу сериозен хендикеп за ако се отворат, а личи дека ќе треба во еден момент да се отворат, внатре партиски дискусии, кој да биде лидер на партијата, како да се престроува партијата и така натаму. Тешко е до крај да се види што се случува во ВМРО-ДПМН. Според мене, Никола Груевски се уште е неприкосновен, но доколку се случи пораз на локалните избори од сериозни размери, мислам дека може да биде разнишена и неговата лидерска позиција. Ке биде ли разнишена позицијата на Груевски? Локалните избори не се парламентарни избори. Да. Синоќа беше објавено дека граѓаните мислат дека локалните избори се за локална агенда. Не се замерени на ритензите на политичките партии. Два на еден беше со односот. 60% граѓани мислат дека се редовни локални избори, а 30% мислат дека е можно замерени на ритингот на политичка партија. Значи, ние не можеме да мериме нешто што граѓаните не одлучиле да го мерат. Бидејќи ја во мојата општина Карпаш, ке гласам за личноста за која сметам дека најдобро ќе ги реши комуналните, урбанистичките дека и прашањата на здрава животна средина. Самите партии ги гледаат овие избори како тест за... Во минатото... Видете, гама господине Клековски, ВМРО-ДПМН пред овие локални избори излезе со нарација дека овие избори се всушност еден вид референдум и тие ги наметнуваат големите национални прашања пред локалните избори. Договорот со Бугарија, законот за јазици и така натаму. Самите тие ја наметнаа таа нарација од која што потоа нема да може така лесно да се испера, да ма знаете, ова беа локални избори. Тие самите ја наметнаа оваа нарација. А втората работа во минатото се потврдило дека сите ќе се повикуваат на резултатите што им одговара да се повикаат. Да, тоа ќе имаме различни бројки на општини, некои општини се поголеми, некои се помали, градоначалник на Куманово не е исто што со градоначалник на Новаци или градоначалник на Карпаш не е исто што и градоначалник на Карбинци. А гласовите заради различните коалиции на локално ниво, бидејќи се уште не е јасно кој со кого против кого ќе коалиција, ќе бидат малку мешани ситуациите. И јас, иако гледам дека веќе и не само ВМРО-ДПМН што се повикува дека ова треба да биде, овој резултатите на локалните избори треба да бидат основа за секување, току и Зоран Заев на последното интервју кажа дека чека знак од граѓаните на локални избори за да оди на предвремени парламентарни избори. Тука гледам уште една причина за предвремени избори, тоа е коалицијскиот капацитет на оваа влада. Зиедин се ова е втор лидер меѓу етничките албанци, а СДСМ ќе оди во струга против него. Само што сообщивте дека ќе го поддржи Рамиз Мирков. Ке биде многу интересно да видиме како ќе издржи коалицијата на СДСМ и ДУИ наспроти алијансата. Но да се вратиме и повторно на лидерите, морам тука мешам. Кај нас лидерите, иако се локални избори за сите минати, лидерите се тие што беа првото лице на партијата, практично и тие ги воде изборите, особено Никола Груевски, велите самите лидери даваат изјави за локалните избори. Да, праксата покажа. Еве, видите ги резултатите од минатите избори во Центар и во Карпаш. Со градско, ако ги вкрстите, ке видите дека луѓето сепак гласа за кандидати. Во Центар гласа за Коцет и за Женовски. Во Карпаш гласа поинаку и не се прекопуваат гласовите на градоначалниците со тие на партиите. Мислам дека сепак луѓето не гласат исклучиво за партија, туку прават проценка кој е градоначалникот. И затоа ние имаме градоначалници со
кои се три или четири пати измени. Ова не е спорно, меѓутоа би сакал да потсетам, на пример, и самиот еве на пример Илија Димовски рече доколку еден глас освои ВМРО-ДПМНЕ на локални избори повеќе од СДСМ, таа влада веќе нема легитимитет и ќе треба да се распишат предвремени парламентарни избори. Значи, јас се согласувам со вашето гледање на работите. Меѓутоа, самите политички партии работите поинаку ги интерпретираат, ги ставаат во сосема поинаков контекст и дури би рекол дека таа монолитност што ве чуди дека е задржана во ВМРО-ДПМНЕ е заради тоа што таму постои една приказна дека ние сигурно ќе победиме на локалните избори и откако ќе победиме на локалните избори, прашање на време дали до нова година или најдосна на пролет повторно ќе се вратиме на власт. Значи таму има една маса луѓе која што е подхранета од идејата дека само што не се вратиле повторно на власт. А ако се случи катастрофален пораз на локалните избори, да, тогаш може да се случи она што го навестува Алберт, тоа да се сруши уште повеќе. Значи, оно што во ова анкета во лидерски дел е најзначено, мислам дека големи дел на Зоран Заев, кој од едноцифрена бројка од 7-8% пред една година е на 26%, што го доведува СДСМ да првпат има лидер кој е јасно дефиниран, после многу години, ни Бранко Цвенковски ги немаше овие проценти, ако добро се сеќам во... И ако јас можам да кажам, ВМРО-ДПМНЕ му го возможи тоа со нападите во парламентот, кога покажа он храбро. Меѓутоа и лидерство на најголема меѓународна поддршка. Кажа Атанас е дека во основа е прв пат да Никола Груевски има понизок рейтинг од ВМРО-ДПМНЕ и дека добар дел од теретот на локалните избори ќе биде на кандидатите на за градоначалници, кои во ВМРО-ДПМНЕ се осекаат прилично маргинализирани, бидејќи некои од нив 3-4 пати носат изборни победи на ВМРО-ДПМНЕ, и дека тоа не е само заради партијата, туку и заради нив, е тоа дека не сите се по 3-4 пати избрани, осека дека се маргинализирани во партијата, а новија избори ке треба да направат многу повеќе самостојни. Уште една, да не ја испуштам бројка, во македонската десница има уште еден политичар со голема доверба, тоа е Георги Иванов. Значи, пред една година процентите беа многу ниски за председателот Георги Иванов. 9,4% е веројатно највисокот рейтинг за председателот во последните, мислам, во сите овие 8 години. И дали тоа има некакво значење, нема, ќе видиме што се пановите на Иванов понатаму. Албер, прво два моменти да ги искоментирам тоа што ги каже Саки дека ВМРО-ДПМНЕ има повеќе од Груевски. Тоа мислам дека најголем индикатор треба да е баш за ВМРО-ДПМНЕ. Ја реков, они се трудеа да прават перцепција за одржување на монолитност, но гледаме случаи дека имаме веќе и инциденти, и тепачки, и така и по разни штабови локални, да, затоа што во оваа фаза, каде што барка и тие што се подолго институционално поврзани, тоа се гледа како еден начин на удомување, знаете, да одржите вие, да бидете носител на локалната власт, значи на некој начин и сигурност и за вас и за тие кои се со вас. Затоа што влегувате во фаза на покомплициран однос со централната власт. Така да ова би било, да сум ја во тие стратезите во партијата, би било сериозен потик да нешто внатрешно се смени, затоа што овие бројки има сериозна дискрепанца. Од друга страна, ја мислам дека наглото зголемување на процентите кај Заев подразбира и приклучување на тие скептиците и внатре во неговата партија, кој во целиот период на вистината за Македонија или за преговарањата или коалицирањето или водењето на кампања има скепса, па дури внатре во самите редови на СДСМ, дека новиот лидершип може нешто да направи, а посебно Заев. И мислам дека овие анкети укажуваат на тоа дека веќе довербата се добива и дека монолитноста почнува или таа кохезија кај сега веќе владејачката СДСМ да зајакнува. Ми не сме чуле за ниеден проблем, иако знаеме дека во одредени места имаше одредени традиционални кандидати, не се, имаме некои други нови, но немаме тектонски некои изливи. Значи, ситуацијата е прилично мирна, што не било порано карактеристично за сега веќе владеачката СДСМ. И мислам дека тоа е веќе тренд.
Знаете, ако имавме повеќе разногласност пред парламентарните избори, помалце после парламентарните, гледаме дека во оваа фаза, после 100 дена владење, тие разногласности се минимизираат. Ние немаме сериозно разногласие таму. Мислам дека таа хомогенизација сериозно почнала да се одвива. Во однос на Ѓорѓе Иванов, би се сложил тоа преска што збориме, дека делот нив се анти-НАТО, анти-западно ориентирани подржувачи. Гледаме дека бројката не е голема, но не е нешто што би го издвоило него, па да очекуваме ми е драстично зголемување, затоа што некоја, како да кажам, уникатна политика која би се одвоила од политиката на ВМРО ДПМНЕ нема, осим во малце по-јасните источно ориентирани ставови. Мислам дека овие бројки се реално го рефлектираат тоа. Јас ако може нешто би сакал да искоментирам за бројките, што нешто што пропуштивме да кажеме е дека 26,2 за Зоран Заев. Освен монолитноста за која што зборува Алберт на СДСМ, за мене многу поважно е и една многу голема доверба кај другите етнички заедници во Република Македонија, надвор од македонската. Дури да споменам и кај македонците расте. И кај македонците, меѓутоа, меѓутоа и албанците кои што се изјаснуваат за други, вела дека имаат многу голема доверба во Зоран Заев. Не, мислам дека тоа е тоа и гласањата и анкетите. Мислам дека тоа е и причината што се одлучија, значи коалицијските партнери да влезат и во така поотворени соработки. Ова не е прв пат нам да не се случува пред изборниот циклус да имаме јавно изјасната коалиција или соработка. И мислам дека тоа е рефлексија на атмосферата. Не верам дека тоа е резултат на политичкото созревање на нашите политички елити, туку верувам дека е рефлексија на реалната атмосфера кај граѓаните, што е рефлексија на тоа што ви кажеш дека. Ако може да ја подкрепам оваа теза на господинот Муслиу, за прв пат среќавам ја зваков податок, кој што е резултат од нашата анкета. Дали на изборите ќе гласате за кандидат на етничка заедница различна од вашата, каде што бројката на луѓе кои што се подготвени да гласаат за кандидат од друга етничка заедница е веќе повисок. Тоа го оставивме да го елаборираме повеќе. Тоа е многу чуден феномен. Тој број е повисок од бројот на немнозинската заедница. Значи, тој број подразбира 34%, тоа е висока бројка. Тоа подразбира спремност и кај македонци, и кај албанци, и кај турци, кај сите да гласат за представник на значи, делот од друга етничка заедница. И мислам дека политичките партии, ако ми е преска, рековме дека излагаат со разноразни анкети кои не се спроведени, но реалните анкети сите они ги имаат, затоа што им користат за правење на внатрешни стратегии. Така да овие резултати, ја мислам дека тие се свесни за овие бројки и тоа им дава комоција да влегуваат во поотворени соработки, што е различно од она преска што реков дека во моментот, например, за опозицијската ДПМНЕ, ВМРО ДПМНЕ, не коментира нешто Саша, е многу тешко да го направи, бар со било кој албански политички партнер, затоа што во моментот атмосферата кај албанската заедница е таква да тоа сериозно би им наштетило нивните шанси, мислам на представници на албанските политички партии, на нивните шанси да придобијат албански гласови, затоа што рейтингот, ми го знаеме и по етнички пресек на овие лидери кои се спомнати тука. Ја не верувам дека Али Ахмет и Сейла или Касами имат голем број на подржувачи кај македонците. Но објективно е и реално е дека Груевски, Иванов, нивниот рейтинг кај албанските гласачи е сигурно минимален или во рамки на статистички грешки. Така да, тие се реални рефлекси и тоа ќе влијае. Тоа влија и во нивните рейтинзи. Видите, имаме веќе стабилизирање и на рейтингот на Али Ахмети, на Зјадин Села. Нели, прошлиот пат имавме за прв пат го надминаа. Како објаснувате, Али Ахмети немаш никакви последици во рейтингот, барем така излегува, и покрај тоа што имаше контроверзи, неговите колебања, одолговлекувања, кокетирања со ВМРО, ДПМНЕ, тој останува стабилен. Ја мислам дека тој период на одолговлекување, коктирање или разни ставови кои се држа, беше период на дообјаснување зашто нешто се случувало во минатото. Принципот, знаете, на победникот со победниците. Тие теми беа реферувани меѓу
меѓу граѓаните и финалниот резултат беше тој кој што се очекуваше кај албанската заедница. Ја мислам дека тоа беше добро смислена стратегија за бројките да се стабилизираат. Ние имавме сериозен пат од 2014 до декември 2016 кај ДУИ и после тоа имавме реално стабилизирање на бројките. Да одеше по некоја политичка нормална инерција, тие требаше да продолжат. Да, но мислам дека да и во ДУИ имаше превривање поделби. Да, но мислам дека тој период мудро се искористи за да се стабилизираат бројките и веќе ова е втора анкета после тоа стабилизирање на бројките, гледаме дека тие се во барка и албанските лидери и политички партии се во рамките со мали осцилации на тоа што го имавме на прошлата анкета. Така да верувам дека тој тренд после локалните избори ќе се одржи, може би кај второто и третото место ќе има некоја инерција, затоа што имаме дискрепанца помеѓу лидерите и политичките партии, кај лидерите села е втор, да, кај политичките партии беса е втора. Дали тоа ќе направи некој еквилибар после изборите? Верувам дека да. Затоа што локалните избори се тие кои, мислам дека кај албанската политичка сцена веќе ќе ги стабилизираат и позициите, и ќе ја дефинираат првата тројка, и ќе бидат по-реална рефлексија за бар идниот 2-3 годишен политички период. Кировски, јас би дали... сакал нешто важно да искоментирам. Да, бидејќи на минатите дебати, на минатите анкети, коментиравме еден интересен феномен. Ние сите сме свесни дека на изборите 2016 година во декември, еден добар дел од етничките албанци се изјаснија за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Проценките се дека станува збор за околу 40.000 гласови. И ние сите тогаш се прашувавме дали станува збор за уникатен феномен, за да се промени власта, или дека ќе стане тоа некаков тренд. Од овие истражувања што ги гледам, таа поддршка постои, продолжува, а со луѓе што прават анкети, сум разговарал, тие проценуваа дека на локалните избори можно е да се случи дури 60.000 албанци да гласат за Социјалдемократскиот сојуз. Тоа значи дека не станува збор за изолиран и уникатен феномен, него може би за нов тренд во македонската политика, а оваа бројка од 44% па ми кажува дека веројатно и македонците и кај нив полека се разбива со тој стереотип. Само за бројките дешкомедираат. А, добро се извинувам. Друго нешто сакам да додам во овој дел. Ајде уште тоа. Не се согласувате со мојата анализа? Не се согласувам. И мислам дека сите партии сега имаат отворен терен да си го стабилизираат своето гласачко тело. Ако СДСМ успе да ги одржи тие бројки или да ги зголеми, пошто ова се локални избори, вие точно знаете кај ви се бројките. Мислам дека тоа сериозно ќе им ја отежни работа на албанските политички партии да ги повратат тие гласови, затоа што па и владеачкиот капацитет на поголемата партија во владата е реално е поголем. Две работи сакав, на две работи порадо да кажам. За гласањето за друга етничка заедница ние третиот блок би се вратила јас малку на повторно на ритникот на политичарите. За Заев ми фали оној момент, дали Кликовски сметате дека овој негов висок рейтинг се должи на меѓународната поддршка, која е навистина огромна и дури необична и апсолутна, дури дочекавме германскиот шеф на дипломатијата да ја предупреди опозицијата да биде конструктивна, да не ги попречува реформите, да не зборувам за поддршката од САД и Европската унија секаде. Мислам дека делно тој резултат на настаните од 27 април. Втор резултат на формирањето на владата, не само затоа што вас, пошто нова влада е нова надеж. Значи, јас без разлика што не сум гласач на СДСМ, јас сакам секоја влада да биде успешна. Пошто ако владата, секоја влада успешна, ние постојано ќе ни биде подобро на сите нас. Пошто, нели, ако е подобро на сите нас, и мене ќе ми биде подобро. Јам некем било која влада да е неуспешна. Пошто секоја неуспешна влада, значи враќање назад и влошување на состојбите. Мислам дека ваквата стабилизација на лидерството на Зоран Заев е сепак одас на нова влада и нова надеж. Во таа нова влада вградена. И како феномен се гледа, например, и во Америка.
да председателите ги избират со некој 40% гласови, веднаш ка постапување на мандатот да имат 60%. Довело би дека луѓето сакаат да успе. Мислам, малку мина сакаат да не успе. Владата нормално сакаат да успе и тоа се одразува и во бројките што вчера беа испрезентирани. Мислам дека има големи надежи вградено, бидејќи нов почеток, нова влада, големи надежи и ќе видиме дали тие надежи, големи надежи ќе бидат потик или терет за Зоран Заев. Тука ќе направиме повторна пауза за реклами и се враќаме со третиот дел од нашата анкета. Ова е топ тема на ваша страна. Продолжуваме со последниот блок резултати од нашата анкета. Испитавме какво е расположението на граѓаните за гласање на локалните избори. Во последниот блок ги прашавме и за подготвеността да се гласа за кандидати од друга етничка заедница или од партија на која тие не се симпатизири. Да ги видиме резултатите. И без оглед на сите дилеми, колку резултати на национално ниво може да се пресликаат на локално ниво, која е разликата, веројатно ова анкета ќе предизвикува и натаму полемика и дебати и пошироко во јавноста. Овие два дена сондирање на мислењето на јавноста ги го завршуваме со последен блок, посветен повторно на локалните избори и првото прашање е околу предпоставената излезност. Дали ќе излезете да гласате на локалните избори закажани за 15. октомври? Огромно расположение за гласање, 79,8% за, 9,2% нема да излезат на гласање и 11% одбиле да одговорат на ова прашање. Следуваат уште две прашања околу можното меѓупартиско или меѓуетничко прелевање на гласовите. Првото е дали ќе гласате за кандидат за градоначалник на друга политичка партија на која не сте и симпатизер. Поделени се ставовите, да, 43,1%, не 40,3%, 16,6% не знаат или одбиле да одговорат. Мали процентни поени ќе ги коментираат нашите вечерашни гости. И следното прашање е дали на изборите ќе гласате за кандидат на етничка заедница различна од вашата. И тука имаме некаква ајде, ако може така да се каже во едначена поделеност, 44% рекле да, 43,2% рекле не како одговор на ова прашање. Овдека јас, Сања, сепак би поставил едно прашање, а тоа е пред се, ајде, нека биде прво околу проценката за проценетата голема излезност во најав. Повелете. Боби, јас тука би кажала дека повеќе е ова декларативно отколку дека се работи за некаква излезност, меѓутоа процентот 80% е сепак висок, Кировски, како вие би го искоментирали? 80% е процентот од оние што биле анкетирани. Оние што се анкетирани и смета дека е еден став на политичка коректност да кажа да, ќе излезам, ќе гласам. Прво имаме и тука. И второ, кога ги правите анкетите, вие ги правите анкетите за со луѓе кои што живеат тука, кои што се присутни тука. А во избирачкиот список, ние имаме многу луѓе кои што се оцелени, а постојат во избирачкиот список. И заради тоа, оваа проекција на подготвеност на граѓаните да излезат на локалните избори, кога ќе се преслика со реалниот одзив, ќе се намали. Но изненадувачки е висока волјата за излегување на локалните избори. Делумно тоа се должи и на една континуирана политичка криза и политизација на граѓаните во Република Македонија. Ја само толку Клековски, ако има нешто да додадат. Клековски, дали да, би можеле некоја излезност да гледаме тука. Парламентарни избори, околу 172 000 гласачи беа издвоени на посебна листа, бидејќи немаат адреса во Република Македонија, што околу 10-15% од гласачкото тело.
плюс оние што имаат се уште деца во Македонија, не се во Македонија, мислам дека еден дел од гласачкото тело регистрирано во избирачко список нема да биде присутно во Македонија, нема да гласа. Така да ово е тоа што е присутно во Македонија и сигурно како излезност ќе биде многу помало од 80%, пошто 80% излезност би значило сите што се во Република Македонија да излезат да да, но гласа. Сепак сугерира да го нам интереси расположение. Јас одма би го искоментирал спремноста за гласање за друга етничка зеница. Мислам дека е битно поместување на минатите избори. 70% од граѓаните кои дека нема да гласат. Тоа е значи во 2014-та рекле дека 70% рекле дека нема да гласат за кандидат од друга етничка зедница. И ако ово се потврди, бидејќи тука може да има известна доза на политичка коректност, да нели ќе гласаме и за другите, а после ќе си гласаме за нашите. Ако се демонстрира дека не е само политичка коректност, туку спремност граѓаните да гласат за кандидати од друга етничка заедница, може да биде еден значен показател за пренесување на клучниот јас во Македонија, кој е меѓуетнички, дека полека се трансформира во идеолошки јас. Тој се уште е меѓуетнички, бидејќи на 40% рекле дека нема да гласат за кандидат од друга етничка, меѓутоа се намалува она... Се преполовува? Да, оној основна тензија. Меѓуетничка полека се трансформира во меѓуидеолошка тензија или јас и мислам дека тоа добро за Македонија, бидејќи се релативизираат капацитетот за конфликт во меѓуетничките односи. И лека полека може би ќе станеме нормална држава, кај што луѓето ќе се изјаснуваат идеолошки, а не етнички. И за личност, независно дали е личноста турчин, македонец, албанец, ром, личност. Муслио, да, овој премостување на овој јас практично никако почна на изборите, да, сега. Значи, пак не треба да правиме паралела помеѓу парламентарните и локалните. Значи, ако некој на парламентарни избори, па дури брека да дае 30%, ќе кажат дека сме спремни, сум спремен за кандидатот од другата етничка група е поголема од него од локалните, затоа што локалните има традиција на гласање на кандидати од спротивната или не од спротивната, или од друга етничка заедница. И во сите општини кај нас, каде што бројот на едната од двете заедници е поголем од 60-65%, улогата и, како да кажам, реалната битност на броевите на спротивната етничка заедница се тие кои превагнуваат, кои ќе победи или кои нема да победи. И тоа ни се случувало. Како што, например, во Скопје плебисцитарната подршка на албанските гласачи би значила реално стартни добри позиции за добивање на позицијата градоначалник, затоа што се предпоставува дека другата заедница е релативно избалансирана и вие кога добивате еден импулс од 20-25%, вие сте го одлучили победникот. И тоа е нешто што нам ни се случувало. Но бројка од 44% е доказ дека ова не важи само за една заедница. Затоа што ние до преска зборевме за појавата кај што албанци гласале за СДСМ. Но цирката од 44% подразбира дека има прилично голем број на македонци кои се спремни да гласат за друга етничка заедница, турци, роми и така натаму. Така да, бројката од 44 е поголема од сите немнозински заедници заедно, значи подразбира дека кај сите граѓани ова спремност да гласаат за представник од друга етничка заедница е се зголемува и тоа е тренд. Тој мислам дека тој ќе се зајакне и во смисла на идеолошка поделба после тоа што го спомнав у старт, кога ќе имаме сериозни реформи во опозицијата, која и за граѓанинот албанец ќе значи центарен десно конзервативна партија која ќе ги промовира тие вредности кои за бар за голем број на албанските емигранти не се нејасни, тие знаат да разликува што у Германија се може би идеолошки. Да. Така да мислам дека тој процес во моментот кога ќе се кристализираат и поголемите партии и идеолошки ќе се ориентираат, мислам дека тој тренд секако дека ќе продолжи. Дали тоа ќе подразбира само преминување на гласачите или и зголемена соработка или
растопување или стопување на политичките субјекти, тоа веќе треба да го видиме. Но во секој случај овој тренд за поздравување исто така и спремноста да гласаат и за представник од друга политичка партија. Кај нас, за волја на вистината, минатите година и пол две, таа линија беше многу подлабока помеѓу политичките опоненти. Така да, може би ова се совпаѓа со тоа дека за локалните избори и личноста е таа која го дава последниот импулс за, или превагнува за, гласач. До локалните избори ни остануваат точно еден месец. Тилма и МЦМС подготвуваат уште една анкета, Кировски и Клековски, до изборите. Да, јас би сакал само да кажам дека голем број на граѓани, дали преку социјални мрежи, дали наоѓаат некаков алтернативен начин да искомуницираат и не ви ги интересира што ќе се случува во оваа општина, што ќе се случува во оваа општина. Јас би сакал да кажам дека кога станува збор за анкетите кои што се прават на национално ниво, дека тука нашиот партнер М Проспект гарантира плюс-минус 3%, меѓутоа кога би влегле со една анкета таква на национално ниво, а која што внатре би ги опфатила општините со многу помали бројки, дека тогаш би ризикувале да одиме со многу големи дискрепанции, отстапувања во можната статистичка грешка. Анкетите на терен покажуваат, морам се малце да се пофалам, дека нашата телевизија има 4 пати поголема доверба кај гледачите од второ рангираната по доверба. Не би сакал да зборувам кои си како се, и ние немаме намера да се коцкаме со, нашиот, имидж и со нашата доверба. Ке се договориме со нашите партнери како е можно да направиме анкета, па макар и поскапо да чини, на бустиран примерок, која што ќе ни даде слика што ќе се случува некаде каде што е интересно, меѓутоа таков еден амбициозен потфат, дека ние би влегле во анкетирање секаде во Македонија, во секоја општина што ќе се случува, то, такво сигурно нешто нема да си дозволиме, бидејќи е нереално очекување. Прогнозите или анкетите за локалните избори се многу покомплексни отколку националните. Не само затоа што секоја општина е посебна приказна, а туку имате и повеќе соја. Земете ги 2014 општина Центар. Ако ги погледнете конечните резултати, гласачите на Обшина Центар се одучили за Коце Трајановски за град Скопје, за Андреј Женовски за Обшина Центар и пата-пата ситуација мегу СДСМ и ВМО-ДПМН. Значи, во Советите. Во Советите. Значи, има едно расојување и зависи што точно прашувате. Значи, едно е влијање во Советите и партиите, друго е кандидатите за градоначалници, каде што личността ќе биде многу важна. Луѓето се повеќе ќе гледат во личноста на кандидатот, дали тој има капацитет да го споведе тоа што они го барат. И затоа е многу комплексно. Оно што јас го следам во моментот, бидејќи е многу мал период, бидејќи на 15-ти ќе бидат конечните кандидатури, останува многу малку период да се направат многу анкети, меѓутоа тоа што го следам, што се случува, мислам дека очекувам во јавноста дека ќе има бар за 10-15 поголеми градови во Македонија. Зборам за истражувачки проекти кои ќе бидат објавени дали од МЦМС, дали од НДА и дали од некои други организации. Не, не викам дека ќе нема анкети. Јас рекол дека Телма нема таква амбиција да прави. За бројките да кажам нешто. Тука значи, ќе мора само кусаот и мораме да завршиме. Комплексно е прашањето кој ќе прогласи победа. И ми може секоја што да го спинуваме, политичките партии тоа апсолутно го спинуваат. Но верувам дека овој пат советничките листи ќе бидат попартиски ориентирани, така да можда партиите таргетираат и личности и заградоначалници, но советничките листи ќе бидат попартиски ориентирани и мислам дека тоа ќе им биде репер и на двете најголеми партии како се однесуваат после изборите, затоа што не може ако е за една советничка листа на во општина, во градот може да сте ја погодили личноста, но советничките листи во општините ќе бидат, мислам дека овој пат попартиски навиени. Со прогноза Муслију ја завршуваме вечерашната дебата за најновата анкета на Телма и МЦВС. Ви благодарам сите на учеството, вам, драги гледачи, ви благодарам на вниманието, а утре гледајте топ тема со Оливера Трајковска, гостине премиерот Зоран Заев. Пријатна вечер.